На Штип му фалат имиња за улици. Листата која општината ја има, а за истата добила согласност од владата, веќе е при крај. Списокот со имиња последно дополнување имал во 2008 година, па неопходно е да се додадат нови имиња со кои би се именувале новоизградените улици. Да се обезбедат листа на имиња од претставниците на политички, односно од политичките партии кои партиципираат во советот и од останатите релевантни институции во општината, како би можеле да поднесеме таква листа, утврдена од вас, до Владата на Република Македонија, на која ќе добиеме согласност и ќе можеме во иднина, бидејќи ќе имаме потреба и од именување на нови улици. Свои предлози за именување на улици во Штип имаат и граѓаните. Па нека биде Единство. Нека биде, ако нема Братство, нека барем биде Единство. Со единствена идеја да бидат луѓето за соживот. Во меѓувреме, на последната седница, Советот на општината даде согласност улицата во населбата Дузлак да се именува Македонски бранители. Сметавме дека е многу прикладно да се даде почит на оние што ја бранеле Република Македонија и затоа предлагаме да се ова улица именува како Македонски бранители. Се работи за улица веднаш до над паркот, согласно постоечкиот ДУП е предвидена изградба на 83 индивидуални објекти за кои веќе се врши продажба на градежното земјиште, што подразбира изградба на овие нови објекти. Освен во Штип, иницијатива за именување на имиња на улици има и во Кочани. Во предлог листата таму се најдоа имињата на Киро Глигоров и Јосиф Броз Тито.